Ovo je rezultat što pogledam je sega. Među to zajedno s mojom kolečka Marija imavme mnogo naporna работa da veka go sredime. Секако веќе да кажа дека голема беше конкуренцијата, околу над 470 публикации, мал број на училишта влега, што значи дека самиот процес на апликирање беше многу тежен. И неколку месеци работиме на подготовка на агентите и на програмските содржини од Рајко. Во Делчево на размена 1 помина супер, учениците многу близу се, многу брзо се сближија и тоа беше предуслов за успешна работа секако. Сите се чувствуваа како дома, а нашите, да кажеме, како странци. Е, сега, очекуваме и овој дел да биде успешен, може би уште повеќе од размена 1. Значи, оваа размена тука дава сигнал дека ќе биде нешто посебно, дека веќе се многу добро познаваме. Бевме топло пречекани од нашите колеги. Благодарност исто и од директорот на неговите зборови, на убавите пораки. Подршката на колегите од Средна стручна школа Пирот и на сите им посакувам успешна работа.